Вака доаѓам, лежи гола колешка, покриена, се соблакам, легнувам тука. Акција! Така. Акција. И он вика: „Стоп, менуваме светло.“ „Здраво“, викам, „Сашко Пеца.“ А не така. Знаеш што е најнепријатно вака на едно повисоко ниво, есенцијално? Некој, тоест многу луѓе те гледаат како ти се однесуваш во твојот кревет дома. Има еден тука дел, човек од екипата кој што упорно вика дека мора македонски филм да имало гола града. Гола града да се има, да се пушат цигари, обавезно да се пушат цигари. Така? Да, многу цигари, гола града да се има и многу сме сиромашни. Тоа е чеклистата. Се нервираш што не си дома, зашто детето расте. Најтешко за мене, за еден родител, како гледаш дека расте. Дека тоа не е она тоа, тоа бе, тоа, него станува еден човек. И она тачно знае ја што нејкем да игра. Тоа е: „Тато!“ Ја викам: „Кажи.“ Е, ако ми е занимливо, читам, ако не ми е занимливо, ја си ги читам по свое. Например, Снежана си ја викаме Жане, Жанчето. Ама се нервира: „Не, Жане.“ Морам да признам, на трабука сум неприкосновен. Фантастично. Свадба, ќе се бакшиш, ма како на хармоника, на мене ќе ме става.